Му рековме на Баже, смисли некоја глупост. И Баже, твои се сега И смисли минутите. глупост. Шо треба да правиме? Ајде, ја не знам, ти имате ли се што треба? Шо е сега? Да, да, обавезно. Ве молам тишина во публика. Лилич, ајде, станувај. Не, јас ќе навијам. Станувај, бе, ајде, немој ќе навивам. Ајде да видим. Абе, ќе ме Гледај сега, вака. Кажи, Оваа Жајде, игра шо? ќе ја играме по дома за Нова година, сите Апкање тие ли што е, ќе си жамкање, останат што? дома. Чека, сите зимаме по едно вакво? Да. Сите зимате Треба по да едно пишуваме, такво. што? Ама гледај сега, вака треба да дојде ова. Како, како, како? Вака, вака и сега вака облечи го. А, е. Вака да дојде. Да ти А, дојде. да го облечеме. Не вака, ова да не ти дојде вака. Преку кругчево. Преку Ти кога ти кругчево. дојде вака, Чека, позади. вака, овде, овде, Баже, види. Да, овде. преку кругчето и вака ти дојде позади, гледаш? Е вака. Аха. Е вака. И сега? Не, Даже вака. од искуство. А, не вака. О, позади. Не, од позади, Е, бе. и сега ќе земеме Знаеш по ти, едно знаеш шише. како дека од позади, само. Земи и ти сега едно шише. А шише? Шишето доле, А кај? земи ти жари И едно сега? шише таму. Еве го. Е, вака, Чекај, и чекај. сега застани. Ама кажи ми, чекај, чекај. Ова Застани. треба да стои на Ова Вака, бе, еве го. позади. И сега? А јас А треба да го ставиме ова вака. И сега вака треба да го погодиш пекалова да влезе у шише. Тој што ќе остави прв победник. Ајде. Еј! Имаш работа, бе. Нема врска. Многу лесно, а? Не, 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 едноставно ве излажав, така ќе видите на снимка. Секоја чест. Добро, нормално. Поштовање. Поштовање. И нека победи подобриот. Апсолутно. Бистро око. Инаку морам да напоменам, значи се работи за исклучително искусен ловџија со комплетен аматер. Значи не ме судете, ве молам. И исто така, ако за некое чудо успеам да победам, сакам да се знае. Ова е среќа, нема. Не, не, не е среќа, се е знаење, се е знаење. Значи, еве демек ловџијата и аматер, комплетен аматер. Сега не знам како правиме, ќе фрламе три пати ти, па три пати ја, така некако? Да, да, да. Еве, јас ќе ја поставам границата, јас ќе бидам прв да речеме. Важи. Од овде? Од оваа линија? Да, блиску е, не. Ако не погодам ни едно, тоест ако цел таргет ако го промашам, срамота е многу. Не е срамота, бе, зашто срамота? Така, опуштено. Опуштено. Некој совет да ми даеш пред фрлање? Совет, малку погоре гаѓај. Ја. Фала ти. Пошто има лак. Да не ме зезаш, да не треба малку по... Не, Ајде да видиме. Еве го првото. Е, да види. Добро е. Добро е, добро е. Осум. Ајде да видиме второто. Браво. Шест. Осум и шест, 14. И да видиме третото. Ајде бе! Ништо. Значи имам 17. Седум, седум е прво. Седум, шест и три. Значи, седум и три, 10 и шест, 16. 16, браво. 16. А сега Петрески. Давај. Ајде да видиме господин Петрески. Ајде да видиме. Така, дојди, ајде. Опа, три. Тројче. Добро, полека, добро. Еј! Ништо, сега двајаска таму, центар. Ја ви сам победи подобро. Апсолутно. А, како мислите? Добро се прикажавме. За што се работи? Играме сите тројца. Имаме црни и бели карти. Во црните имаме прашања, во белите имаме одговори. Значи сега ќе ги поделиме вака белите карти. Задачата е, јас ќе поставам прашање, тоест да се дополни реченица, а ваша задача и моја задача е да изнајдеме што поинтересен одговор, тоест што поинтересна реченица да составиме. Значи сега земете ги овие. На брич. Да. Ова се значи фактички како одговори. Еве, сега ќе видите. На пример, фрламе, еве едно. Вели вака. Боме Кейлеб се пофали дека целосно го научил македонскиот јазик. Последното нешто кое научил да го каже е... Еве, ја имам едно. Значи, Боме Кейлеб се пофали дека целосно научил македонски, последното нешто што научил да го каже е леле луѓе што направивме. Што имаш ти? Никогаш Северна, само Македонија. Расплакана Литванка. Вау! Е, кај сте пишале за мене, бе? Срам да ви. Жаре еден на еден шокираше. Не се возбудувам лесно, но секогаш се палам на... Еј, имам. Репот на Гечевски. И одамна не сум удирал, ова сум картите. Не се возбудувам лесно, но секогаш се палам на Зоран Заев додека зборува англиски. Имаш некој? Мирисот во соблекувална после натпревар. Срам да. Аре, не знам. Срам, срам, срам да. Фановите на Работнички и МЗТ може да ги обедини само Еве, имам ја. Фановите на Работнички МЗТ може да ги обедини само вонбрачното македонско дете на Мекејлев. Има? Да, Мекејлев. Што ќе ги Фановите на Работнички и МЗТ може да ги обедини само дриблање. Само дриблање може, ако ги издриблаш. Тоа е. Перо Антиш заокружија. Фризурата на Пандев. Перо Антич и Мими, аплауз! За тебе велат дека си бил женкар. Не, се зезам, се зезам. Не. Не, за тебе велат дека многу добро стоиш со сите на естрада. Едноставно си фин, пријател со сите, многу добро се познаваш со сите. Затоа решиме да видиме колку добро ги познаваш пеачките, ако го скриеме нивниот горен дел. Значи, да видиме дали ќе познаеш пеачка ако ти покажеме само од половина надоле. Бидејќи многу добро ги знаеш сите. Да видиме првата пеачка. Кој е ова? Наше? Ваше? Ваше? Можеш помош од публика, треба можеш. Помош, вистина, не знам. Некој да знае? Кој е? Елена Ристевска. Добро, ајде. Кој е? А, Елена А, ова е Елена Велеска. Елена Велеска. За малце беше, блиску. Блиску, блиску. Океј. Одиме понатаму. Елена Ристевска. Елена Ристевска? А? Да видиме. Точен одговор, мислам, не знам дали е точен одговор. Да видам. Точен одговор е. Добар, добар. Одиме понатаму, да видиме. Слабичка. Каролина Гочева, височка, а? Височка, Каролина Гочева, мислиш? Ајде да видиме дали е Каролина Гочева. Владко Лозановски, експерту. Експерту еден. Ајде да видиме уште нешто. Ајде, дури сме вака. Ау. Вау. Пукај. Таа бе, таа, прва што ти. Таа? Таа. Ајде. Лила? Кој? Лила? Лила. Да видиме. Не е Лила, другарка е. Другарка е на Лила. А оваа пеачка? Не знам. А? Мораш да погодиш. Ова е... Ти да не си. Лила е, изгледа. Кој е? Јас сум? Дали сум јас, да видиме? Коце Трајановски е сепак. Доста е аплауз за Владко Лозановски, ја мислам доволно. Играта "Те слушам, мирисаш пред мене" е многу едноставна. Се игра со тоа што земате еден Миле Кузмановски. Зимате реквизити за мирисање? Еден Миле Кузмановски? Да, му ги врзувате очите да не знае што се случува и тој еден Миле Кузмановски треба да погоди, претпоставувам. Мирисне и да погоди. И да погоди. Така да изиграме еден тушкаре. Ајде. Започнуваме од ова. Ова е најважното нешто. Што треба да го ставаме? Да, немој да гледаш, немој да гледаш. Еј, и немој да местиш, стварно. Слушаш? Убаво. Жоре, ништо не гледам. Убаво, доле, убаво. Така, оп, сигурно е наместено. Не гледам ништо. Ај, носете ги реквизитите. Седи си ти така. А друго ја да те прашам додека си вака затворен. А дуњата, што е со дуњата, Миле? Не гледај, не гледај. А, ги носат овие. Ги носат, не гледај. Абе, со дуњата што е сега со дуња? Немам никого на дуња. Ко да немам никого на дуњава. И што мисли сега? Ово као јаболка да немам. Океј, имаме веќе Значи сега јас ќе ти мафнам еден предмет пред носот, ти треба да го Ќе ми мафнеш или ќе ми мавнеш? Еве, оп, оп, мирисни, мирисни, Миле Кузмановски. Не можам да. Ај уште еднаш. Чај. Браво, Миле Кузмановски, погоди, добро, добро, океј, океј, ова го имаме, ова го имаме, ова го имаме. Еден од еден си за сега, Миле Кузмановски. И па еден на еден. Ај да видиме сега, Миле Кузмановски, како ќе се покажеш со ова второ нешто. Што е ова, Миле Кузмановски? Ова е скара некоја. Каква скара, Миле Кузмановски? Немој така. Е, па сега, каква Да, да, мораш да погодиш. За што се работи? Какво е месото? Да, да, што е ова? Пробај, ако не, па кажи. Плескавица ли? Па добро, види, е плескавица, е плескавица, ама не е баш плескавица. Нешто друго, поинаква форма на плескавица. Ќофте. Не е ќофте, другото. Не е ќофте. Исто, на истата буква, прва. А, бре, кебаб. Кебаб, бе, Миле Кузмановски, браво. Продолжуваме понатаму. Десетка со. Чекај сега да видиме. Ај, земи, земи, земи. Ова е вино? Не. Не, оп. Не, чекај. Што е ова? Има нешто на вино, но има и нешто на Што оди со кебаб и вака? Пиво, пиво. Оп, браво, чекај, кое пиво, кое пиво, кое пиво? Да, бе, Миле, да, бе, браво, бе, Миле, бе. Океј, ајде да видиме, ајде да видиме ова, ајде да видиме ова, ајде да видиме ова. Земи убаво. Ова не можам да го. Да? Некако недефинирано. Недефинирано. Искрено очекував да биде малце појако. Ама нема мирис. Па, ма, силен. Е, видиш. Аха. Аха. Што може да е? Кашкавал. Блиску си, сиренце, ќе го рачунаме како и последното, Миле. Чекај да видам. Чекај, еве. Како шпиунски бегаш брзо. Ајде, ајде, ајде. Ова е мастика или узо, нешто. Браво, бе, тоа.